Пухче е живописно село во Лакавичко, до кое до вчера можеше да се стигне само со трактор и запрега. Лошиот пат долго време им создаваше проблеми на жителите. Многумина поради тоа му рекоа збогум за секогаш. Па не можевме, немавме услови за да отидеме до нив. Патот беше, јас сум оттаму, јас секој ден патував, патував по овој пат за да стигнам до училиште, немав ни превоз, 8 години, мало дете патував. Оние кои останаа, но и гостите кои денес се упатија кон Пухче по повод патронот на селото, Свети Ѓорги, беа воодушевени што по многу години стапнаа на асфалт. Велат, убаво е што некој во општината конечно се сети дека без пат нема враќање назад кон огништата. Не многу, ама барем викендот ќе има некој, можеби некој ќе си направи некоја викендица. Сепак добро место за викенд е, за друго не, ама за викенд. Се што се направи е убаво. Градоначалникот Захариев го исполни ветувањето дека за празникот жителите од Пухче ќе добијат асфалт. Во асфалтирањето на патот до село Пухче се инвестирани 9 милиона денари. Патот е со вкупна должина од 3,3 километри, меѓутоа во оваа прва фаза се асфалтираат 1,5 километар. Очекуваме дека во текот на денешниот, најдоцна до утрешниот ден, да биде завршена оваа делница. Од општината најавуваат продолжување на комуналните зафати и во другите села. Во следна фаза општина Штип ќе аплицира за три проекти, од кои што ги издвојуваме, значи, патот од Долани, од село Долани до манастирот, улиците во село Врсахово и патот до Суво Грло.